Родители, ваша одговорност е детето да има пристап на интернет само до содржини соодветни за неговата возраст. Почитувајте ги ограничувањата за минимална возраст на социјалните мрежи. И да не го заборавиме проблемот наречен сајбер малтретирање. Насилство или малтретирање кое се случува преку компјутери или телефони врзани на интернет. Што можете да направите ако вашето дете е жртва на вакво малтретирање? Да ги зачувате доказите. И да го блокирате лицето кое го малтретира. И најважно, да разговарате со вашето дете за тоа што се случува. Да му помогнете да размисли, да разбере што се случило, како се чувствува и што треба да направи. Добро е ако вашето дете побара помош, затоа што децата понекогаш кријат дека се малтретирани. Внимателно размислете како да постапите, консултирајте се со училиштето и со адвокат, а ако има потреба, пријавете во полиција. Заштити се на интернет. За повеќе информации и совети, оди на mkd-cirt.mk.